Во Штип денеска почна реконструкцијата на улицата Петта Партиска. Градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски, кој денеска беше на увид во градежните работи, вели дека граѓаните десетина години наназад барале да се реконструира оваа улица, која, како што рече, навистина се наоѓа во очајна состојба. Ова е една од улиците која што бараше итна реконструкција, бидејќи е целосно оштетена. Се работи за 4200 метри квадратни нов асфалтен слој кој што ќе биде поставен во вредност од некаде над 1 милион денари, инвестиција на општина Штип. Ова е само една од улиците во населба Сењак, која што ќе ја реконструираме, а во наредните денови ќе продолжиме со улицата Ѓорги Петров. Многу е важно да средствата кои што ги прибираме од граѓаните преку плаќањето на даноците, преку сите други давачки кои што ги имаат на општина Штип, да ги насочуваме кон вистинските цели, кон вистинските потреби. Изминатиот период беа асфалтирани и рехабилитирани улиците и во Рибар и Крушевска Република, а во периодот кој престои ќе биде рехабилитирана и улицата Ѓорги Петров во населбата Сењак. Во меѓувреме беше бетониран крак на Радански пат, како и крак на улицата Кирил Пејчиновиќ.